Ako mi dozvolite, najprve na сите православни христијани да им го честитам големиот верски празник, Успение на Пресвета Богородица, да им посакам здравје, среќа, успех, се разбира, во овие тешки времења, но и на сите останати граѓани кои што не се од православна христијанска вероисповест, исто така на нивните семејства, да им посакам пред се здравје, среќа и успех, бидејќи тоа во овие тешки времења е значајно и во овие тешки времења тоа е важно за нашите семејства. Истовремено и на сите оние рудари кои што работниот ден го поминуваат во рударските окна, сакам да им посакам успех, среќа, бидејќи ова е и нивен ден. Иако, за жал, еве денеска добивме непријатна вест дека рудникот Бучим и Боровдол поради официјално технички зафати го прекинуваат производството на неопределено и се надевам дека тие технички зафати брзо ќе бидат завршени и дека ќе продолжи нормално да функционира производството во рудникот Бучим Боровдол и ќе можат стотици семејства од југоистокот на нашата Македонија да ги прехранат своите семејства работејќи и остварувајќи го својот работен ден таму. Така што уште еднаш кај еве почитувани граѓани на Македонија ви посакувам здравје, среќа и успех вам и на вашите семејства, на православните христијани им го честитам овој голем ден Успение на Пресвета Богородица. Ви благодарам. Околу вашата последна изјава за струјата за фирмите имаше ваш став, па потоа друг став од надлежните, по таа насока нешто повторно ни кажете. Па добро, јас не очекувам од надлежните да излезат и да признаат дека ги крадат граѓаните и дека се неспособни, односно дека не знаат да го управуваат електроенергетскиот систем, но вистината е таа дека македонските бизнисмени според Евростат, не според ВМРО ДПМН, во втората половина од 2021 година платјаат и двојно повисока цена за струјата од нивните колеги, на пример во Косово. Плаќаат поскапа струја од нивните колеги во Србија, во Црна Гора, во Турција, буквално секаде. Односно, долгата приказна накратко, тие стануваат се понеконкурентни и за жал голем дел од нив ќе мораат бизнисите да ги затвараат, а со тоа голем број наши сограѓани ќе останат без екзистенција за своите семејства. Јас апелирам до надлежните, наместо да продолжат со својата тврдоглавост, да се зафатат за работа, да престанат да го крадат елем поранешно, денешно е само да престанат да ги крадат граѓаните и да му овозможат на бизнисот и стопанството во овие тешки времења да преживеат. Бидејќи тоа се хероите на ново време, кои што секој месец се борат да обезбедат екзистенција за вработените. Затоа, наместо да продолжат со ние, би рекол, глупави изјави, кои што ги даваат надлежните, да се зафатат за работа, да престанат да крадат, да произведуваат струја и таа струја да завршува како помош во стопанството и на тој начин да го направат македонското стопанство конкурентно. Истовремено, жалам што секојдневно добиваме поплаки од граѓаните кои што плаќаат и до 50% поскапи сметки за струјата, а она која што исто така ме шокира е најавата на надлежните дека од 1 јануари дополнително тие сметки ќе бидат зголемени. Тоа може да се реши на еден начин. Ќе повторам, да престанат да крадат, да почнат да работат и да произведуваат струја која што ќе биде конкурентна за стопанството и струја која што ќе биде ефтина за граѓаните, бидејќи Македонија е најсиромашната држава на Балканот и најсиромашната држава во Европа. Благодарам.